Денешното трагикомично прекинување на седницата од страна на советничката група на СДСМ на Советот на Општина Струмица не е ништо друго, туку продолжување на политиката на Бранко Црвенковски со водење во немире и непочитување на уставниот поредок. Затоа сме свесни дека во СДСМ нема никакви промени со доаѓањето на господинот Заев на чело, туку представува продолжена рака на Бранко Црвенковски и политиката која води СДСМ. Наместо да се решаваат проблемите кои се од комунално значење за Општина Струмица, граѓаните кои гласаа за овој совет, за овој градоначалник, тие се сведоци само на празни ветувања и секојдневно се манипулира и остануваат предлозите само на хартија. Затоа, ние како советничка група на ВМРО-ДПМНЕ, остро се спротиставуваме и го повикуваме градоначалникот кој ја контролира 100% советничката група на СДСМ јавно да се извини пред струмичката јавност и да не го прави општина, да не ја прави општина Струмица и советот на општина Струмица заложник за некои други советници кои можеби се прекршиле пред законот и не сака да ги почитуваат одлуките кои ги носи значи законот и уставот на Република Македонија. Затоа го повикаме градоначалникот да ги повика советниците на СДСМ јавно да се извинат на граѓаните од општина Струмица кои ги избрале да ги решаваат уште еднаш нивните комунални проблеми и да бидат во интерес или сервис на граѓаните, не како што сами сакаат да го политизираат сето тај процес. Доколку не е така, го повикуваме господинот Заев јавно да си даде оставка од градоначалничката функција и сите и во иднина да ги, негови работи да ги решава на државно ниво како председател, а Општина Струмица, бидејќи имаме доем дека работи без градоначалник, да ја оставиме на граѓаните кои заслужуваат да имаат значи, третман кој Општина Струмица го заслужува.